Стојчев, генерацијата 2003 на Академија Пандев изминативе денови беше во Турција на Лукойл Children's Cup или Европскиот куп за деца, каде што бевте во една солидна група. Може ли накусо импресиите, како поминавте, колку дена бевте, со кој се сретнавте, каква игра покажаа младите пандевци? Да. Така, генерацијата 2003 година од Фудбалска академија Пандев од 16 до 19 беше на турнирот во Турција под покровителство на Лукойл, се вика Children's Champions Cup 2015 година. Ова втора година по ред што одиме на овој куп. Минатата година беше во Благоевград. Таму настапувавме со екипите на Бешикташ, Краснодар, Галатасарај и Минск. Ајде, одново, значи. Но. Генерацијата 2003 година од Фудбалска академија Пандев во периодот од 16 до 19 јуни беше на турнир во Турција под покровителство на Лукойл. Како турнирот се викаше Children's Champions Cup 2015 година. Минатата година исто така учествував со генерацијата 2002 година. Турнирот беше исто така во Благоевград. Оваа година настапувавме таму со доста јаки екипи, реномирани, како што се екипата на Бешикташ, екипата на Краснодар од Русија, Динамо Минск од Белорусија и Галатасарај исто така од Турција. Нашите дечки покажаа стварно добра игра, се носиме рамо до рамо со екипите на Галатасарај, Минск, Бешикташ, Краснодар. Резултатски не поминавме баш најдобро, со Краснодар и со Бешикташ изгубивме по 1:0 минимално, но со Галатасарај веќе бевме преморени, игравме во ист ден два натпревари, тука натпреварот го изгубивме 2:0 и јас сум премногу задоволен од дечките за прикажаната игра и за овој турнир, како што е од светски рамки, како што е една Лига на шампиони за деца до 12 години, се покажа во доста добро светло, го презентира струмичкиот и македонскиот фудбал на високо ниво. Таму беше Горан Пандев, вашиот ментор, да, кој што ги додели признанијата. Тој беше покровител на турнирот. Турнирот беше реализиран во три групи. Горан Пандев беше покровител на третата група, која беше исто така во Истанбул. Претходно имаше група во Загреб, во Правец во Бугарија и шампионите од сите тие групи на крај играат завршен турнир во Москва, кој ќе се игра на новиот стадион во Спартак Москва. И сега, засега, ние. Да. Да, добро. Стојчев, ова е како еден вид неформален детски куп, односно, да, да, европски куп за деца до 12 години, каде што Академија Пандев две години се учествува. Да. Простори информација дека можно е следната година Струмица да биде домаќин на една од групите. Па, има Горан Пандев сега во Турција има состанок со раководните луѓе на Лукойл и Лукойл Children's Cup и тие имаат информација дека направија разговор Струмица да биде домаќин за наредната година, домаќин да биде Струмица и Академија Пандев. Тие да го организираат овој турнир кој е можеби најдобар од светски ранг на ниво на Европа, а можеби на целиот свет за деца до 12 години.